Почитувани граѓани, денес во ова собрание е еден од поголемите срамови скандали да се изврши еден избор на двајца кандидати, така наречени полтрони на ВМРО ДПМНЕ, Тони Наоновски и Александар Даштевски. Не можам да помислам, го слушав во репликата господинот Рафи Салити, каде што као поединечно, тоа не го слушав како став на ДУИ, се оградува од гласањето заради личноста на едни од кандидатите, меѓутоа останува фактот дека полтроните, како што се Наоновски, класични полтрони, и Даштевски после, серија на изјави од некаде година две дена, мораше да бидат партиски домени во некоја од тие така наречени институции или амбасади, зависно кој како одговара, пошто предходно дел пукачите против опозицијата беа однесени во амбасадите низ Европа. Некој од колегите од ВМРО ДПМНЕ го прочита овде дел од законот за дискриминација. Точно е, господине Димков вели, се забранува секоја директна или индиректна дискриминација, повикување, поттикнување на дискриминација. Ова е Тони Науновски денес, кај што ќе огласате, тој тоа го прави. Ова е брука и срамота за ова собрание и за ова држава, вакви личности да се бираат. Дайте, луѓе, ставете си го прстот на умот, што прави ова собрание? Погубно е за ова држава, полтрони партиски удомувате. Зошто? Затоа што во серија изјави ја плукал опозицијата, го плукал Заев. На тој начин треба да бидат вдомувани овие луѓе. Збор на комисијата, господине Димков, и вие членовите на комисијата за избор и именување, не кажавте за ниту еден од кандидатите. 45 минути доцневте таму за да се искуцаат биографиите на овие кандидати. Зашто? За на крајот срам. Ја знам дека и вас ви е срам. Вакви кандидати да предлагате за било која комисија, вклучително и за ова. Да, го читате членот 3. Знаете што кажува членот 3? Дека покрај другите основи за дискриминација се наведени полот и политичката припадност. Вие, што се борите многу, да имало во согласно законите во Македонија жени. Па од 7, една е. Не можевте да најдете? Еве. Делот пратеничките бранеја дека не било законски. Макар и да не е законски. И да е законски вака. Дали сте свесни дека од 7 еден, а овде се зборува за бројки од 30-40% за пратеници, пратенички, не знам, за градоначалници и така натаму. Вие го предлагате Тони Науновски, класичен, значи, не можам поинаку да се изразам, полтрон на власта, кој што замислете, ој е полтрон, Науновски и квази аналитичар, го оценува Пуч и вели, ефтин шпионски трилер на опозицијата. Тој зборува за антимакедонски идеи на Заев. Е, ој недоносен човек. Такви вие предлагате овде. И непроцедурално и не ќе реагирам секако, затоа што не сме и да се случи. Какво и да е ова собрание? Да избира вакви луѓе, кои што во оваа држава сеат говор на омраза. Говор на омраза се е. Овој господин кој што вие денеска сте спремни да го поддржите тука. И не да го поддржите, да го наградите за тоа што ја плукал опозицијата. Овој аналитичар. Од вакви полтрони пропаѓа државата, тоа граѓаните со овие зборови најдобро го знаат. Зашто? Да продолжи да плука? Овај господин, кој што на сите трибини на дом, буквално се исмејава, со македонскиот народ се исмејава, не се исмејава со опозицијата. Вели народот ги препозна тајните и скриени намери на опозицијата. Ова ја оценува опозицијата. Сада само сака да дојде на власт со создавање на хаос и улични немири. Овој големиот стручњак со 24 трудови, некој каже овде дека бил. Овој вака сака да дојде на власт, да зема 45.000 денари, почитувани граѓани. Ова работа за која што Наоновски и Даштевски ќе ги зема 45.000 денари е хонорарна. Покрај нивната работа што си работат ќе земаат пари од државата, као за да ја бранат антидискриминацијата во Македонија, 45.000 денари ќе земаат. Овие. Да се борат против дискриминација. Дали некој верува во ова? Дали сте свесни, јас се пулам во вас, пошто повикувавте претходно, и ве прашувам гласно и јасно. А граѓаните сакам да слушате, нека излезе еден да ги одбрани. И немој да ми читате таму, не ги ни прочитавте кандидатите на комисијата. Страм ви беше да ги прочитате, па сега, као вадите од биографии нивни, биле, не знам, доктори на науки, не знам што били. Кажете јавно, отиве плукаат вас опозицијата, раководството на опозицијата, заради тоа вие, сега треба нив да ги наградите. И таа е тезата, и нема друга теза.
така со Јован Донев во амбасадата во Лондон направивте, Бог да го прости со чашу или во Мадрид, так, така ги одомувате. Сите пукачи против опозицијата, вие вака ги наградувате. И штета е стварно. Софија Куновска го спомна Александар Спас, да, од ВМРО до ПМН, јас би гласал за неја. Бил пратеник, а вие пратеници се исмејавате за Весна Бендерска, Благоја Гешовски и еден куп други луѓе кои што биле пратеници тука. Весна Бендерска била и председател на постојана анкетна комисија, учествувала во градењето на законот за борба со дискриминација. И вие давате овде, давате, срамота е, ова е брука што се случува овде. Како овој човек што треба уште да направи, за не знам што да добие друго? Што? 45.000 денари, го наградувате месечно да добива хонорарно. Немаше други кандидати, јас се велам и за други кандидати, нема имињата да им ги соопштам тука што работат во собранија, во се кандидати. Што им фалеше ни? Градат кариери, тука учествуваат во, со закони. Зошто овај полтрон мораше да го донесете да биде член во оваа комисија? Не ви е срам да гласате? Ја да сум на ваше место, епте ке ми биде срам. Голем срам. Ова е брука што ја го правите на државата, што ја правите. Се чудам и за Дуи. За Дуи се чудам конкретно во ситуацијава. Не е една ваква лесна реакција и со пет луѓе на чинот на гласање против. Јасно треба секоја политичка партија да изрази ставот да го каже тука. Дека ние, вакви луѓе, какви што ги предлагате вие во ова собрание, се најголемите, тврдам јас, душмани и предавници на оваа држава. Јас го кажувам тоа отворено и ќе го кажам секаде. Без страв. Затоа што со никаков кредибилитет, со нула кредибилитет, тие оценуваат работата на опозицијата, затоа што се платени од страна на ВМРО ДПМН и сега доплатени и од медиумите од ВМРО ДПМН. Да, говорам нервозно, затоа што стварно очајно се чувствувам кога се дебатира за вакви луѓе. Да, господин Илиевски, вие избегавте, не бевте на комисијата, срам ви беше и вас. Срам ви беше овие имиња да ги прочитате таму. Кога натеравте Трајчо Димков 45 минути да доцни и да ги терате службите тука да куцаат имиња и биографии. Тоа е срам. За вас е срам. Јас се чудам вас како не ви е срам, вие да гласате и да поддржувате вакви. Поште да кажувате, ова и бил, она и бил. Вие немате право за непотизам да зборувате никако. Вашиот премиер првите два братучени главни директори во државата ги постави. Што зборувате вие? За кој непотизам? На тајната полиција шеф, братучет прв на премиерот. Вие за непотизам ќе ни зборувате? Значи, затоа, јас не знам каков е говорот, јас кажам факт, дека премиерот е ова, а околу делот, на ова стварно мислам. Илија, стварно мислам дека е полтрон човекот. Значи, мислам дека човекот е полтрон, кој што вие сакате да го удомите за да продолжи. На тој начин ВМРО ДПМ функционира полошо по подпишувањето на договорот. Тоа сакате вие да го направите. А не да обвинувате опозицијата. Зашто ја обвинувате опозицијата? За да браните вакви луѓе? За вакви антидржавни елементи, знаете кои се? Кога? Кога ваков човек се исмејава? Ваков човек? Ваков? Овие се профашистички ставови, што ги има тој. Тоа го тврдам јас. И не гледам ја ниједна причина дека сум на ние овде. Сме еден вид кадровска комисија кој што треба да се изјасниме. Вие не смеете да дозволите. Предпоставувам дека еден дел од вас го читале законот. Нема право, законот не дава право да вакви луѓе бидат кандидирани. Не знам дали сте свесни за тоа. Членот 3 го прочитав овде, се забранува. А што ја прави? Политиката на омраза, на говор, такви луѓе ја сејат. И по емисии платени, и од се. Мојот говор не е, мојот говор е јасен. Мојот говор е за да укажам какви луѓе вие сакате да протнете овде. Да удомите партиски, да вдомите. За тоа зборуваме. Не можам да ве разберам. Ниједен нема критички осврт да дај за ова. Супер се, кандидатите толку. Ајде да ги гласам. Кај ви е принципот вас? Овде. На пропорција, дали след на опозицијата, ево, предложен, не сада сама туку предлог на опозицијата, во ваква комисија од 7 членови не најдете за сходно ниједен да биде. Ниједен. Не, ама во нормална демократска држава председател на ова комисија треба на предлог на опозицијата да биде. Председател треба да биде, ако сакате е држава функционира. А вакви полтрони, колку сакате може да предлагате? Слободно да ја предлагате. Класичен, и упорно тврдам, почитувани граѓани, Тони Наумовски е класичен полтрон. На ВМРО ДПМН е предложен во ова собрание за да се бори со дискриминацијата во Македонија. Кој ќе верува во таа работа? Немаше толку? Немаше, дали немаше други лица од овие 40 кандидати кои што ни беа предходно дадени?
Нема да се воздржам од зборови никакви. Ако параметар за вас е Миленко, Мирка, тој на Ловски, Лата и сите, тогаш тотално вие сте ја промашили работата тука. Тотално сте ја промашили работата. Ова е срамота. Ова е срамота што го правите. Благодарам.